Уште еден разговор во денешната утринска на Тилма. Денеска е 20 јуни, четврток, стандардно во вторник и четврток овој месец јуни. Имаме една вистина една убава соработка со Хајделберг институтот и АВИД академијата, така што таму денеска го имаме Тодор Трајковски, на кој експерт и предавач за графички дизајн и раководител во Хајделберг институтот и АВИД академија. Добре ни дојдовте, Тодор. Добро ве најдов. Поздрав до сите гледачи на Тилма. Да, периодови е период на уписи, летен период. Меѓутоа, за сите оние кои што се уште размислуваат, знаат или може би не се одлучиле што и како ќе прават, ова е убав повод и убав начин да им објасниме за што станува збор и каде би можеле да се надградат или да го продолжат своето образование веќе од септември. Што во моментов се случува кај вас во академијата? Па за нас нема одмор оваа година. Ова е сега нов почеток, почнуваме од... Сосема нешто ново? Да, ново. Уписите се почнати, може да ги најдат на abit.edu.mk. Абит е 5 години постои како Академија за банкарство и информатичка технологија, а ова е сега ново. Ги ширите хоризонтите, предпоставувам на барање на и може би на популацијата на тука, да, меѓутоа да. И гледате, предпоставувам, трендовите што се во Европа, да ги донесете и кај нас. Така, има интерес, тоа значи штом се прочирувате. Задоволни сме од интересот што го имаме. Одржавме неколку предавања до сега и има интересенти. Одлично. Може да споменеме што е она, бидејќи ве луѓето ќе слушнат дека има упис и така натака, меѓутоа конкретно за програмите, ако може малку подетално, што секе може да се изучува од септември натаму? Од септември почнуваме, значи, со таа информатичка технологија, Академија за нови технологии, ќе изучуваме графички дизайн, дигитален маркетинг, креирање на мобилни апликации и веб страни. Тие сите 4 програми се поврзани. Јас сум одговорен за графичкиот дизайн, но ќе имам предавачи и од делот на мобилните апликации, дигиталниот маркетинг и веб. Исто и јас ке нив ке предавам. Зборуваме за предавачи кои што ќе дојдат од Германија или... Ќе има и од Германија, али домашни ќе бидат претежно сите. Добро. Претпоставувам дека таа соработка и со германците и тоа како ви влие позитивно во поглед на надградбата и во поглед на, претпоставувам, студентите да добијат поголемо знаење. Да. Се трудиме да бидеме европски, по европски стандарди, ќе биде сертифицирана по германски стандарди и ќе важи во цела Европа. Зборуваме за, за дипломата која што ќе ја добијат. Меѓутоа, за да дојде до дипломата, прво треба да изучат. Така, може да споменеме некои новитети, може би во, во поглед на графичкиот дизайн, во што ќе биде фокусот на едукација годинава? Па, стално има нешто ново во... Да, таква ви е професијата. Да, таква е професијата и јас нон-стоп учам, нон-стоп откривам нови работи. Али ќе почнеме од основите, па понатаму ќе продолжиме. Ќе се надградувате. Може ли малку подетално велите дека ќе се изучува графички дизайн, основи на дизайн, елементи и принципи, теорија на бој, типографија? Да. Малку да ги објасниме теорија на бој и типографија. Може. Па, тоа мора све заедно да се изучува. Не може да се направи некаков дизайн без да ги знаете тие некои основи на типографија и теорија на бој. Типографијата е уметност и за работа со фонтови. Може многу убав дизайн да се направи и само со фонтови, не мора никакви други облици да има. Сето тоа мора заедно да оди со теоријата на бои, пошто не може све да биде црно или во една боја. Кога сме кај теоријата на бои, има, колку време имаме? Дали можам да кажам кои бои, како се користат? Секако, да. Имаме време, добро, колку сакате. Добро, да се опуштам. Ајде. Имаме 3 типови на бои. Примарни, секундарни, терцијални. Телевизијата се е работи на тие примарни бои, црвена, зелена и плава. А после другите бои се создаваат со мешање на овие бои. На основните. Да. Најлесно се работи со монохроматски бои. Тоа е кој ќе земете една боја, црвената, и од нејзи ќе направите неколку нијанси. Тоа е најсигурниот начин на работа со бои. После тоа има и други, комплементарни, аналогни и така натаму. Кога сме кај типографијата, уште да кажам за теоријата на, на боите, тоа е уметност, ама во исто време и навик, наука. Мора да се знае која боја како се меша, која боја постои во светот, која не постои.
некои бои ние ги гледаме, но тие не постојат. Не знам дали го знаете. Ги создава, ги создава човекот, да. Око ги создава. Типографијата е уметност за работа со фонтови. Имаме три типа на фонта. Фонт, серифни фонтови, тоа се оние фонтови каде што на кешињата на буквите има малечки цртички. Сан серифни, тоа се тие без цртичките. И третата група е сите други. Таму идат високи, ниски, дебели, слаби фонтови, ракописни скрипти, што се вика. Таа група се вика дисплей фонт. Серифните фонтови, порано се знаеше дека се употребуваат за штампа, а сан серифните повеќе за дигитални медиуми, телевизори. Таа граница се е малце изместена, да. Зашто технологијата нова, екраните се со поголема резолуција, па може да подржат и серифен фонт. Иначе, порано се знаеше, серифен фонт оди на книга, на штампа, а сан серифен на екран. Ќе изучуваме и други работи, па полека ќе видиме до каде ќе стигнеме. Тодор, дали луѓето кои што ќе се запишат, мора да имаат некакво основно знаење за сите овие работи кои што ги споменавме, или едноставно може, бидејќи во денешно време, сведоци сме на многу луѓе кои што, не знам, по стапките на мама и тато или по некои убедувања се имени тргнале во друг правец, меѓутоа ние нели последниве години велиме никогаш не е доцна да се да го пренамените вашето вашата едукација и знаење. За кого се се наменети овие курсеви, односно оваа академија и сите можности кои што ги нуди истата? Дали мора да имаме некакво предходно знаење или едноставно се ќе научиме кај вас? Не мора, ние ќе почнеме од почеток, практично од нула, од основите. Ќе се прават некои тестирања или не, едноставно не се почнува од нула? Кој како знае, сега, ако се осети дека може да отиде во вториот курс, не е проблем. Ќе видиме и таму како ќе се, снаоѓа, па ќе го вратиме ако треба. А иначе мислам дека е пожелно во текот на кариерата да направиш неколку промени скрос, да ја завртиш. Да не зборувате од искуство? Па да, и тоа. Вие што почнавте, а денес завршите? Па почнав и јас со некоја економија, трговија, па после се префрлив на графички дизајн. Да, убава професија во секој случај. Во што сметате, ги споменувате тие бои, така натаму, типографија, многу клучни елементи има во целата таа проблематика. Што е клучно за да се биде добар графички дизајнер? Мислам дека во последниве години и во Македонија е една од најбараните професии, меѓутоа тоа одамна е така и во светски рамки. Така што тој некој тренд клучно е да ја сакате, да, работата што ја работите и нормално да имате основи во работа, некој да ве подучи. А во моето искуство од преку 20 години доаѓа луѓе кои моравме ние да ги дообучуваме да знаат како да се направи тоа и технички и визуално. Од секој? Да, од секој аспект. Крајниот производ да биде тоа што ќе го видиме ние на монитор. Но денес има, може би, и премногу графички дизајнери. Како? Нема? Нема. Постојано се бараат. Се бараат? Да, добро. Секој. Тоа значи дека е професија која што може да ви биде добро платена, која што може да ви гарантира, дали оваа академија гарантира и работно место или едноставно другата диплома која што ви нуди многу можности? Дел од учесниците работно место, али ќе биде тоа, како што спомнавме, сертифицирана германска диплома, ќе може полесно да најдат работа. Пракса за време на учењето, затоа што тоа е најважниот дел. Тоа е најважниот, тоа заборав да го кажам, повише ќе имаме пракса отколку теорија. Јас почнав овде со теорија, што не можам сега да го свртам компјутеров да работа на Photoshop да ви покажам што е тоа, али ќе имаме повише пракса. Добро, тоа е многу важен дел, затоа што генерално во нашето образование важи тој момент дека многу поголем фокус се дава на теоријата, а многу помалку на праксата и за жал студентите некогаш се изложени на тој момент сами да треба да бараат, така што драго ми е што вие тоа ќе им го овозможите. Каде може да ве контактираат, односно на кој начин може да ве контактираат? По социјални медиуми, веб страна, можете да ги споделите информациите, затоа што ова е периодот на уписи. abi.edu.mk, таму може сите информации да ги најдат, телефонски број, контакт, адреса, на Facebook може да ме побараат, Абит и Институт Хайдегер Скопје. Тодор, ви благодарам многу. Драго ми беше. Ако се предумислам летово, ќе се видиме на... Чекаме. Да ми бидете предавач. Така?
Така. Ви благодарам многу и еве за сите оние кои што се заинтересирани и сакаат нели да вложат во своето образование, во својата едукација, можете тоа да го направите преку овие курсеви кои што се дел од Хајделберг институтот и Абит академијата во Скопје.